Шараплини се убавени во секое годишно време. Езерата, врвовите, богатата флора и фауна го одземаат здивот. Четврта година заштитена со закон, како четврти национален парк, ја заокружува сложувалката што недостасуваше. Регионот доби преку гранично заштитено подраче, со вкупна површина од близу 250.000 хектари. Заштитена со закон, но во пракса девијантните појави никако да се искоренат. Депонии, дива сеча, дивоградби, хидроцентрали кои ги пресушуваат реките. Што се случува во македонскиот планински бисер? Дали и како се решаваат децениските проблеми? Телевизија 24 во пиковка на Шара. Пред да влеземе во националниот парк, наидовме на ужасна гледка. На само 5 минути возење од Тетово кон Шарпланинското подраќе, нашата екипа најде на дива депонија која што е лоцирана во близина на местото викано Црн камен. Тука граѓаните депонират претежно градежен шут и оваа депонија се наоѓа на само 2 километри од националниот парк Шарпланина. Меѓутоа, она што е најкатастрофално е што сиот овој градежен шут, меѓутоа и комунален отпад, завршува во доловите и за жал во коритото на реката Пена. Но и на влезот на националниот парк гледката слична. Да, веќе сме на влезот на националниот парк Шарпланина. Тука сме со директорот на националниот парк Ибрахим Дехари. Директор, ви благодарам што прифативте да бидете домакин на оваа репортажа која што ја правиме тука во рамки на националниот парк. Наидуваме на прекрасни пейзажи, меѓутоа за жал наидуваме на грди слики, а тоа е што на само неколку метри од овој национален парк имаме, за жал, диви депони. Можеме и тука во движење да ги покажеме дивите депони. Тука сте неколку години како прв човек на националниот парк. Каква е состојбата со дивите депони? Дали се облажува овој проблем и какви се контроли имате и какви се санкции преземате за да се реши овој проблем? Првично благодарам на времето што одвоивте и што решите тоа да бидем нешто за Шарпланина, иако и претходно сме соработувале и сте биле дел од оваа тема. Секако се наоѓаме на влезот на националниот парк, тука од десната страна се оди за село Лавце, право се оди за село Селце. Секако еве првиот предизвик или проблем, секако наоѓаме во една депонија. Пред нас е една голема депонија, што од депонијата постои или па е тука од 90-та па навам. Секако, како што гледаме, како што оди патот, можете да забележите дека во самиот пат има и пукнатини во новиот асфалт, затоа што е показател дека од левата страна, значи, има се ова исполнето со исфрлена земја, а оздола, за жал, се отпадоци, дали се тие цврст отпад или секојдневен отпад. Но тоа е покриено некако со земја или со, ево сега, со градежнен шут, ама секако разговараме со локалците од или со мештаните од село Селце, така што сега има и систем за собирање на секојдневниот отпад. Како што гледате, последното време, тука тој проблем не ни е толку присутен. Внимателни се граѓаните за тоа што има редовно собирање, ги собираат, ги однесуваат, значи, во Тетово. Секако, како што забележувате, тука има цврст отпад. На ова тема секако зборуваме и со градот Тетово, и со мештаните, да бидат повнимателни и во иднина да имаме чиста природа. И ова депонија секако
да не биде депонија. Значи со децении тука се депонирал комунален, меѓутоа е разновиден отпад затоа што јавното комунално предпријатие не доаѓало тука практично со комуните да го собира сметот, сега тоа системски е решено, меѓутоа треба да се поработи на свеста на граѓаните. Сепак тоа на крај остана. Да, секако, да не речеме едукацијата или едукативниот дел, разговараме на ова тема со мештаните тука и секако се привнимателни, како што спомнав, и верувам дека ова во иднина нема да се случи више да фрлят тука, како што и гледате, нема од редовниот или секојдневниот отпад изфрлено, освен нешто многу малце или па само присутност од цврстиот отпад, градежниот отпад е показател дека ова другата што го зборуваме е некако влегува во нормалата што ми ја сакаме сите граѓаните и верувам дека ова ќе биде. Да. Секако тука планираме да си оставиме сега една табла за да не фрлат отпад, откако навигите од тоа што спомнав од 90-те години па наваму, селото ги изфрлен и редовниот и цврстиот отпад во ова место. Како што гледате ова. На крајот на денот нема лекаде. Нема лекаде, да, во минатото нема лекаде. Сега за редовниот отпад има решение и граѓаните се свесни, го собираат и дали 3 дена од неделата оди тракторот им ги собира отпадот од нивните кучи и го однесува во одредена депонија во Тетово. Зборуваме за едукација, зборуваме за превенција, зборуваме за систем за собирање на комунален отпад, меѓутоа каква е состојбата со санкциите? Затоа што некои несвесни граѓани може би на крајот тоа треба да се... Секако ми е постоиме веќе 3 години, но една година ја си бев сам единствен, сега имаме веќе 20 вработени. Работиме и во тој дел, почнуваме да процесираме и значи соработуваме со инспекторатите, како за комуналниот инспекторат, државниот инспекторат и крајно и со обвинителството и судството. Секако имаме процесирани неколку такви и во иднина верувам ова појава секако ќе бидеме поприсутни на цела Шар планина за да можеме да се справиме со вакви појави. Продолжуваме во рамки на Националниот парк. Ватарот на Шарпланинското село Селце. Наидовме на камион кој депонираше смет на една од депониите на Шара. Установата НП Шара му изрече казна. Но не секогаш санкциите може да се изречат. Истите најчесто се поднесуваат до непознат сторител. Така беше и во последната акција на установата, која затекна неколку кубики исечена дрвна маса на Шара. По дрвократците се уште се трага. Еве, директоре, затекнавме трактор, ваш вработен, кој што носи дрва, кои што синоќа биле нелегално исечени на Шарпланинскиот масив. Ваквите акции се чести, ваквата појава, за жал, и во минатото била многу поинтензивно отколку сега, меѓутоа зашто станува збор и како се справувате со овој проблем кој што е голем на целиот Шарпланински масив? Да, секако случајност да затекнеме наш трактор, наш работен како нози дрвна маса. Секако ова дрвна маса е нелегално сечена и тоа во вчерашниот ден каде што било пријавено и во МВР и кај нас. Секако е направен записник за истото. Пошто не успеавме синоќа да го пренесеме целата дрвна маса, продолжиме денеска од 4 сабајле, па еве сега тракторот се симнува надоле. Секако, ево ќе побараме документ од вработениот од Националниот парк што... за што се зборува. Значи, ево се зборува за документ, потврда за привремено одземање на предмети или средства. Тоа е дрвна маса, што вчера ви реков дека било засекната како нелегална сеча. Се работи ова за приватна или државна шума? Се работи за државна шума, така што сето ова е, ќе се оди во плацот,
и со понатамошните постапки ќе се пристапи понатаму. Ова се е пријавено во полиција, кај нас и секако процедурите се пратени. Но, за жал, не го стекнавме и не успеавме лицето кој ги секол да го идентификуваме. Така што останува непознат сторител за ова дрна маса. За колкава дрна маса се работи? За 5 метри кубни дрна маса, исечени во тек на едниот ден. И тоа, според информациите што ги имаме, секле после 5-6 сати работеле преку ноќ. И од соработката што ги имаме со мештаните, бевме најавени дека во X место се случува нешто. Отидовме контрола и заиста најдовме на ова исечена дрна маса. За тоа е најпотребна соработка со локалното население? Значи, освен 19 вработени се и од администрацијата, тука е делот, секако не можеме да покриеме целиот шар планина, од Јажинце па до Дув, но соработката со локалното население, со овие што живеат тука, секако соработуваме и тие не дојавуваат за вакви моменти, нелегални активности, како сечата и за другите, дали е лов, дали е нешто друго, и ние одма преземаме други мерки и сме на терен, и тука ние, ако можеме да речеме имаме некоја успешност, тука не е успешноста соработката со мештаните во Шарпланина. Ева документот од дрната маса, а можете исто така да обележите дека има и печати и во самите дрвата со одреден жик, што е за шумска штета, тоа тука ги почитуваме сите одредби и закони што излага од законот за шумите. Навлегуваме длабоко во националниот парк. Природата тука не штедела. Целото Шарпланинско подрачје изобилува со извори, меѓу нив и оваа минерална вода која е лоцирана во местото викано Печеница. Но хидробиолошката состојба од година в година се полоша. Излашноста на реките и изворишта според податоците на Центарот за јавно здравје Тетово намалени се за 30%. А ваквата состојба ја потврдуваат и планинарските друштва. Климатските промени си го прават своето. Човекот со своите девијантни појави буквално ги пресуши реките на Шара. Водостојот на река Пена се зголеми за неполни 2 минути, откако една од хидроцентралите на Шара одлучи да испушти водата во речното корито, која со години се злоупотребува за производство на струја. Дека природата враќа, говори токму и оваа слика што е позади мене, каде што поради девијантните појави на Шарпланинското подрачје, односно дивата сеча, дивите градби, големи наноси од земје и камења се затрупани до штечението на реката Пена. Тука до мене водичот на оваа репортажа, директорот на Националниот парк Шарпланина. Зашто точно се работи овој нанос од земјот, каде е дојден изминативе неколку години? Па може и повеќе. Да, секако, ова што гледаме зад нас е нешто носено од водите од многу години на назад. Но можам да потенцирам дека овај пор или ова река тргнува од Попова шапка, од викендиците или па бачилата на Шипковица кај се таму, па завршува тука, се спои со реката Пена. Како што гледате позади нас, е огромни, големи камења и исполнета со земја, така што како што ги памтите, ги памтиме во минатото имаше поплави во Шипковица, токму е таа река ова што ги носи овие. Моментално тамо работат преку UNDP некој проект, но беа прекинети работите, сега продолжуваат, оти имаат некои проблеми. Исто така со нив сме во постапка, пошто не се завршени како што треба работиве тамо и секако бараме од нив да ги завршат. Затоа што ги остава така отворени, ископани земиштето, а таа земиште ќе ни дојде еден тука, ако има поголема количина на водата од
другиот дел од реката Пена ќе ни ги донесе во Тетово. Така што треба многу внимателни да бидеме. Апелирам до сите граѓани кои што живеат тука, што работат тука, да бидат внимателни од сечата, за да немаме свлечиште, да немаме поплави и да го што може човечкиот фактор да влија кон заштита на природата. Исполнавме дивоградбите, дивата сеча, тие седевијатни појави кои што се на некој начин рана на Шарпанинското подрачје, меѓутоа тука пред само неколку минути бевме сведоци како речното корито на реката Пена беше на својот минимум. За миг ова речно корито се наполни затоа што беше пуштена од одредена хидроцентрала. А тоа значи дека хидроцентрали на вистина, иако дел тука се легални, прават проблеми на таа природа, односно го ставаат речното корито полусува. Да, потполно се сложувам, ама веќе се изградени 13 хидроцентрали што се активни. Тие секако со нивната активност имаат многу негативно влијание врз природата, врз биодиверзитетот и се што е поврзано во реките. Сведоци сме, токму во моментов немаше вода, а ето сега зад нас се има одредена количина. Тоа е од тоа што хидроцентралите од време на време, дали работат нешто во нивните цевководи или па спротивното, тие ја стопират водата, ја носат кон хидроцентралата, како што видовме во хидроцентралата немаше вода, цевководот е зад нас, над нас, така што таму е прекинато и водата оди во речното корито тога, речното корито. Во спротивното било водата во другиот правец, така што реката беше без вода. Апелирам до сите овие да ги почитуваат одредбите од законот што вели биолошкиот минимум мора да биде во речното корито. Уште едно прашање за на крај за ова тематика. Водите постојани борби за да не се градат хидроцентрали. Откога нели оформен националниот парк официјално, дали има некоја хидроцентрала изградена или пак можеби дадена дозвола за ново? Да, интересно прашање. Секако имате информации дека се работи за две хидроцентрали, значи Пена 84 и 85 токму за во делот на Лешница. Секако ја водивме битката, бевме против тоа, неколку разговори со во Министерството, со другите институции, така што ево доаѓа крајот да им истече тој дадениот рок за изградба на тие две хидроцентрали. Можеме од тука да споделам со јавноста дека таа битка веќе ја добивме и останува уште еден месец, а за еден месец секако не може да се изгради ништо, а не се отпочнати тие работи. Хидробиолошката состојба се полоша поради хидроцентралите, кои не пуштаат биолошки минимум на вода, а изградени се една на друга, па водата од една завршува во друга хидроцентрала, но наместо во речните корита, таа се испушта во цевките. Но не само река Пена, и другите реки на Шарпланинскиот масив се на удар на хидроцентралите. Моментално сме лоцирани по течението на Вејачка река, каде што, и како што може сами да видите, нивото на водата е под секој биолошки минимум. Тука, пред да се изградат хидроцентралите, имало голема издашност на оваа река. Речното корито било лево и десно од мене. Еве, директоре, се наоѓаме практично над Вејачка река. Ова е слика вообичаена која што била пред десетина години кога немало хидроцентрали. Меѓутоа, еве, сега гледаме поголемо количество на вода за разлика од претходно каде што регистриравме. Зошто е ваква состојбата? Да, токму така е. Во долниот дел немаше, значи, вода, но тука има сега моментално вода. Тоа е заради тоа што последната хидроцентрала тука има некој дефект во цевководот, дури да ја санира тоа, затоа водата е во течението на реката и затоа има вода во реката. Иначе во спротивното немаше да има ни тука. И ова е резултатот од хидроцентралите. Значи, да е се природно, би било вака. Или па да се почитува тој биолошки минимум за секогаш да има во реката тој биолошки минимум на водата, проток на водата.
И за жал, сликата е во Шар планина е вака. Се бориме против овие појави за да го почитуваат биолошкиот минимум. Не можеме овие што веќе имаат дозвола за да работат и ќе продолжат да работат до не им отече тоа дозволата што им за 20-30 години, ќе продолжат вака, но секако кога ќе дојде тоа време, верувам дека нема да добијат ново одобрение за да продолжат после 20 или 30 години. За жал, ево можеме, ќе се бориме во иднината за овие 13 изградени хидроцентрали, како заштитено подрачје, више нема да има такви изградени хидроцентрали, па и други, да речем, овие корисници на природата, што се само користат и ништо не не враќаат за природата. Продолжуваме кон Тетово. Благодарам за ова прошетка, да ја наречам низ Шарпланинскиот масив, каде што можевме одблизу да ги видиме и проблемите, и предизвиците на Шарпланинското подрачје. Уште нешто ќе потенцирам уште од тука, од погоре можеме и да видиме и да снимате еден огромна површина што била исечена претежно од кога и се отвораше овој пат. Од задните 15 години и 10 години задните е исечена површина, токму и од вработените што биле ангажирани во соработеле за хидроцентрали и од другите и па и од локалното население, така што сега моментално заедно со локалното население, нашата ренџерска служба си вршиме контроли, така што тоа појава е намалена. А Шара го зема данокот. Се ногиме длабоко во Шарпланинското подрачје. Една слика, илјада проблеми. Тука може да се видат ерозивните процеси во овој дел на Шара. Се поради дивата сеча на Шарпланинското подрачје. Овие ерозивни процеси и свлечишта се надојдени токму во оваа водоводна цевка, каде што завршуваат делот Шарпланинските реки. Реки кои што се за жал искористени од хидроцентралите. Се симнуваме од Шар планина, планинскиот бисер целосно заштитена хартија, но во пракса борбата за ова подрачје продолжува. А директоре, ја напуштаме Шара, се симнуваме со возилото до Тетово, се надеваме дека овие проблеми кои што ги детектиравме, ги евидентиравме, ќе допрати до останатите институции со цел во иднина да се намалат или пак да ги нема ваквите девијантни појави. Се надевам се ова што кажавме и поратките ќе стигнат до сите граѓани и институции за да ја постигнеме целта, тоа да ја заштитиме природата и овие убавини што се зад нас. Ја оставаме граѓаните што малку доживат во прекрасниот поглед на Шар планината.